civilmedia.mk. Slobodno, независно, отворено. Вестите, лажните вести, медиуми, тоа е дел од вашата преокупација и како консумент и како создавач на информации. Не само ова со Русија и Украина, воопшто, како да, жал, на што да веруваме, на што да не веруваме и ова сликите што доаѓаат. Еве, Москва демантира дека се случило тоа што случило, Западот и Украина тврди дека се случило тоа што случило во смисла на масакрот. На што да верува македонската јавност? Македонската јавност многу пати сум напоменал дека по релевантни истражувања, заедно со турската јавност, односно Македонија и Турција, нивните граѓани биле подложни најмногу на така наречените фейк њуз или лажни вести. Значи, македонците се фаќаат како зајадица најмногу на тие лажни вести. Не постои инструмент, се уште определено човештвото кој ќе може да ги детектира сигурно кои се тие лажни вести. За жал, тие лажни вести станаат звезда водилка во политичкиот... Како да препознаваме ние граѓаните? Едноставно, граѓаните мора да што повеќе се информираат, што повеќе читаат, да не читаат само наслови, да не читаат само една вест од еден медиум. Секој граѓанин кој е во потрага по вистината, како што напоменав, за мене вистината и слободата се највозвишени вредности. Ако јас сакам да ја дознам вистината во ситуацијата во Украина, може да прочитам 10, 15, 20 вести за да дојдам до вистината. И мојот вредностен светоглед треба од тие 15 вести, да речеме и руски, украински, западни, да ги излече заклучоците. Ако ние цело време читаме еден извор, тогаш ќе бидеме подложни на верувајќи во тој извор. Едноставно, во обштествените науки нема абсолютна вистина, но за да ја дознаеме таа, условно кажано, наша вистина, мора да црпиме што повеќе информации и врз база на тие информации да создадеме наша вистина. civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.